Благодарам, господине Џафери. Значи, на првото гласање беше 38-39, на второто колеги пратеници кои што биле тука не гласале на второто гласање и очигледно е она што декларативно власта се залага, а тоа е проблемот со трендот за миграција на лекарите во нашата држава. Пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ поднесе закон со кој што ќе можат докторите дополнително професионално да се реализираат, меѓутоа ова пратеничко мнозинство, не, дел од пратеничкото мнозинство, се извинувам, да бидам попрецизен, затоа што дел од пратениците и гласаа за ова законско решение, дел од мнозинството не дозволува да направиме еден тренд да докторите остануваат во Република Македонија и можат професионално да бидат ангажирани и по завршувањето на работното време. Затоа сега кога ќе одите на трибините за прав пат и подучете го малку господинот министер Филипче дека неговите пратеници гласаа против можноста докторите во Република Македонија, кои што се повеќе и повеќе ги губиме од државата, да останат и професионално да бидат ангажирани како помош на младите лекари, така и за да можат да помогат на граѓаните во Република Македонија. Ви благодарам.